Добро утро, дечиња. Денес ќе ви го прочитам расказот со наслов „Во овошната градина“. Супер смешка број 10, јуни 2020. Текст Катерина Талеска. Илустрации Игор Јовчевски. Во овошната градина. Долги топли денови, градини и пазари преполни со овошје и зеленчук, распеани птици го красат месецот јуни. Супер Смешка и Ана трчаа низ дворот и се обидуваа да фатат една шарена пеперутка како да играат криенка. Барајќи ја пеперутката, девојчињата дојдоа до едни бели цветчиња, под чии зелени ливчиња се криеше нешто црвено со жолти точки. „Јагоди!“ се израдуваа тие. „Да не играте и вие криенка?“ се закикоти Ана и ги наполни рачињата со вкусни плодови. „Еј, Ана, ајде да најдеме и други плодови што се кријат во овошната градина“, викна Супер Смешка и се стрча кон една грмушка. Девојчињата трчаа низ градината и откриваа овошни плодови. На гранките на едно пониско дрво имаше розови кисели вишни, во една боцкава грмушка, наредени една до друга, се туркаа миризливи слатки зацрвенети малини, најдоа и жолтникаво-зелени тврди кајсии и црвеникаво-зелени праски, но нивните плодови сѐ уште не беа зрели. Барањето плодови низ овошната градина го прекина Мете, кој носеше кошничка во рацете. „Дојдете да ги пробате најубавите, најслатките и највкусните цреши“, извика Мете. „Некои од нив се криеа под листовите, ама јас ги најдов“, гордо додаде тој и им понуди: „Ајде, пробајте, но секако внимавајте на тврдите семки во нив.“ Супер Смешка ги проба црешите. Две од нив стави како обетки на своето уво, па рече: „Во денешната криенка со овошјето сепак победија децата.“